граѓаните пратеа јасен одговор, недвосмислење, нема промена на Уставот. Масовното гласање на овие избори на ВМРО беше поддршка на ставот на политиката дека промена на Устав нема. Значи, Македонија сега мора да размислува за некој друг пат. Друг, мислам дека за тоа многу голем е ризикот ако сама си земе обврска да донесе одлука, за нас затворена е вратата за Европската Унија. Тој не го прави тоа, него кажува, неќеме на овој начин, неќеме достоинството да си го продадеме. Сакаме, наш стратешки партнер е Европската Унија. Ама ова гласање во Обединетите нации не испадна така околу резолуцијата за осуда на изолацијата на Куба и така, резолуцијата. Да, секогаш се држиме ние до американците, кога се гласаат тие резолуции, да. Па нели и за Украина бевме со американците, да. Па нели викаме за Европска Унија сме. Да. Тој треба да одлучи сам и ВМРО-ДПМНЕ. Дали губењето на сите перспективи на промена на Уставот ќе му носи, ќе инсистира, ќе предизвика организирање на предвремени парламентарни избори, меѓутоа во овој случај со некоја нова мантра. Ова не поминува повеќе. Граѓаните рекоа, ве поддржуваме, ве гласавме, промена на Устав нема.